Црвен крст од Кочани со активности за помош на жителите од поплавените подрачја. Освен водата која што ја дистрибуираа до сите поплавени подрачја, Црвениот крст делеше пакети со прехрамбени продукти, пакети со производи за лична хигиена, кебиња и препарати за дезинфекција. Општинската организација на Црвен крст од Кочани продолжува и понатаму со своите активности за помош на настраданите во поплавите. Денес ги посетивме жителите во село Уларци, село Чифлик и село Теранци, каде што опфативме 35 семејства на кои им доделивме пакети со прехрамбени продукти, пакети со производи за лична хигиена, кебиња, препарати за дезинфекција. Планираме и понатаму да опфатиме уште најмалку 50-ина семејства, со што би им помогнале во поплавите кои што ги зафатија. И само да напоменам дека и понатаму секојдневно продолжуваме со доставување на чиста вода за пиење до сите поплавени подрачја. Црвен крст и во наредните денови продолжува со активностите за помош на настраданите од поплавите. Ќе следуваат пакети за жителите на Облешево, Чешиново и Кучичино. Од Црвениот крст додаваат дека и компании, граѓани и здруженија ја покажале својата хуманост и солидарност со масовно приклучување кон акциите.